Океј. Здраво, дечки. Ова ми е мене прво видео на каналов. Играме оваа Half Sword играва. И намерно направив од почеток, за да видиме до кај ќе стигнеме. И ќе правиме повеќе вакви видеа, ќе правиме од повеќе игри, ќе правиме од GTA Online, ќе правиме од GTA 5, ќе правиме било што препорачате. За зборев и толку. Нема везе, ќе почнеме од почеток. Што зборев, ќе правиме и други видеа, и Fortnite, ако сакате, ќе снимаме. Ама за Fortnite не сум нешто толку јак, па да бидам као нешто вау. У играва не сум лош толку, може ова да снимам, ќе снимаме нешто Minecraft, Bed Wars, One Block, што сакате ќе снимаме на Minecraft. И друго нешто. Ме буцна, погрешка. Мислам, не беше погрешка. И така, ќе снимаме што ќе ми препорачате. Ова ми е прво видео. Еј, ја морам се предам, немав ни едно оружје. Ме удрија лошо, за прв удар и морав да се предам. Сега ќе почнеме од почеток. И да, ќе снимаме што ќе посакате, имам Rocket League, ама немам џојстик, бидејќи ми се расипа стариот. А иначе на тастатура нема шанси да играм и на маус, пошто не знам воопшто да играм. И така. Така да ќе ги снимаме овие игри. Ај, нема везе, ќе се предам. Пошто ќе умрем, вака нема шанси да се ризикувам. И да. Ќе снимам што ќе посакате. Ако сакате да ми бидете поддршка, слободно можете да ми се сабскрајбнете. Ако неќете, не морате, не сум како некои јутубери со сила да ве терам, да бидам кликбејт. Така да да, само ја ќе снимам. А вие, ако сакате ме поддржувате, слободно сабскрајбнете се на мојот канал. Така да да. Еј, ако сакате исто повеќе поддршка, лајкнете ми го видеото. Да. Леле, баш мене најслабото ми се падна. Само ако може у коментари да ми помогнете да симнам Twitch за да правам лајвови, бидејќи од Google нешто не ќе се симне, а на друго место не знам од каде да го симнам. Пробав од тоа Microsoft Store, ама тоа нешто и тоа нешто заебава, нејќе, не ми го дава Twitch-от. И не можам, така да ако знае некој, ве молам да ми кажете, пошто и таму ќе почнам да снимам. Така да да. Е, ќе играм игра, ќе играм играва. Ако Ако сакате повеќе видеа, слободно заследете ме и лајкнете ме и ќе снимам повеќе. И што ќе препорачате, тоа ќе снимам. Само за вас. Леле, кој ми се падна ова глупово. Извинете, вака што правам цело време, нешто суво ми е грлото. И не можам да зборам, ми се фаќа гласот и така. Ај, ми исеков раката. Леле, колку не знам да го играм само вака. А, бре, на пола. Отиде. Уф. Џиџи. Да видиме од прва што ќе направиме, па после, еве сега да ви кажам, ако изгубам, ќе почнеме со некоја друга игра. Ако изгубам. Само да знаете, ќе пробам најмногу што можам да снимам само за вас, но дека имам школа, малце тоа ќе ми биде слаба страна. Ќе ме трга од снимањето, бидејќи сам нема ми тргне, него не знам како да кажам, како ќе ми одземе време да не можам да снимам редовно, бидејќи морам да учам. И така, еве, са овие си изнајадоа боктови. Сега со железаркава ќе ги тепаме. На овој ребрата му ги скршив. Ама и тој мене забите ми ги скрши. Не бе, бра. Ама нема везе, него му ја скршив фацата. Леле, сега со овој малце досаден е. Нема везе, не е досаден. Добро, брат, дај само. О, фала. Оф, ај. Е, па, тоа му е. Кога се рчка со погрешниот човек. Леле, ама ме боли грлово, луѓе, и тоа е лошо. Сам не ме боли, ама многу ми се. Еве сега. Идеме ова. Ќе пробам се од себе да видам до кај ќе стигнам, се од себе да видам до кај ќе стигнам. Искрено, оружјева што ми се дадоа не се лоши. Што може да ми се даде и полошо. Ама да, сега задоволен сум со. Дали ми откача раката? Не заебавај, брат. А, па тоа е. Мора да се предам, иначе ќе ме вратиш од почеток. Или ќе ме ставиш у тоа досадното абис. Што мора да се тепаш таму као со одредена број на луѓе. Дај бе, веќе не замарај, се мочам у тоа. Дај бе сега. Е, да, бе, бра. Нема везе, сега за ова што ви зборам. Ќе идеме у ова абис. И така. Значи, извинете, но уште на почетокот од играта заборавив да ви кажам. Играва е на Steam, се вика Half Sword. И да знаете дека се уште е демо верзија, бидејќи официјалната верзија не е искочена. А има и, само не ми текнува кај беше, имаше као pre-release, така нешто се викаше. И као порано да играш играта. Не знам како се викаше и ама 20 долари е, што искрено не вреди, боле ќе играм демо верзијата, пошто искрено скоро исто е. И така. И боле ми е. Не ми е за парите, а можам да дам пари на играта, ама не ќам, џабе што ќе ги дам кога можам и вака. Леле, ле ми летна, ми се отпушти и вака. А, добро, ете го умре. Што има тука? Бре. Не, глупото нешто. Мораше да го даде. Ау. Му дал флешбенг пред фаца. Еве му неколку клопци. Си ги јаде. Ама нема везе, еве му се ова. Цак. Еј, колку сум, не можам да го погодам. Не, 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 еве го, еве шо збор. Еј, не, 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 се појебав. Еј, овој ме заебе и тоа ептен. Види го бе, не можам да го дргнам, тргни ми се, ајде. Ми се дрги за раката, гле, цел сум. Ајде бе, јади боксови. Ево го, готово, ме откачи, ајде, ништо. Се враќаме од почеток. Тоа е, значи, што направиме. И дечки, тоа е тоа за моето прво видео. Се гледаме за наредно видео. Наредното видео ќе биде со Counter Strike, да видите колку сум јак.